Індустрійското производство во последните 15 месеци континуирано расте. Статистика во ноември измери зголемување од 5,8% споредено со истиот месец минатата година. Премиерот Никола Груевски вели дека економијата е здрава и стабилна поради што во првите 11 месеци од годинава споредено со истиот период лани. Индустријата се зголемила за 5,2%. Имаме раст на индустријското производство од 5,8%, односно 5,2% првите 11 месеци од оваа година со првите 11 месеци од минатата година. Тоа покажува дека 15 месеци поред расти индустријското производство. 15 месеци без исклучок, секој месец имаме раст на индустријското производство. И тоа е одличен показател за движењето на економијата. Не само што имаме во првите три квартали втор највисок раст на вкупната економија, на бруто домашниот производ во Европа, веднаш после Англија, туку и во делот на индустријското производство, што е значено за Македонија. Вице-премиерот Ставревски смета дека економијата и следната година ќе продолжи да расте. Задоволен е што и во услови кога европската индустрија и побарувачка не беше на задоволително ниво. Домашното производство покажа добри резултати. Со одржување на најниски даноци во светот и со помошта што им ја дадовме на домашните компании со ефтините кредити со 5,5%, им помогнавме и домашните компании, и домашните фирми да можат позитивно да работат, односно да остваруваат позитивни резултати и верувам дека и 2015 ќе биде исто така добра година за македонската индустрија. Добрите резултати според Ставревски се заслуга на странските компании што работат во слободните зони, на политиките на владата да привлече странски инвеститори, но и на одржување на добра бизнис клима во земјава.